Професоре, дали тие луѓе немаат чувство дека и се одолжија на Република Македонија? Не излегува, не дадоа легитимитет, оставија простор политичките партии врз база на тој нелегитимитет и на тој капитал кој тие им го оставија да може да се борат понатаму, политичките партии ги изневерија нивното очекување и уништија енергијата на референдумот, односно на излегувањето на референдумот, и тие луѓе смета дека доволно направиле за Република Македонија. А дека политичките елити, и од едната и од другата страна, курто-мурто нели варијанта, овие 30 години ја унакажа, ја обезвреднија, ја фрлија во стечај Република Македонија, дека тие веќе немаат обврски да се бора за државата, бидејќи колку тие се борат, има секојш политички субјекти кои можат уште повеќе да уништат Република Македонија. Што во таква ситуација? Несомнено дека после неуспехот на референдумот или победата на граѓаните, да речем, или на најголемиот број на граѓани кои беа против промена, зашто ако беа за промена на името, тогаш ќе излегува на референдумот, може да доведе до известна извесен песимизам, двоумење, има ли смисла воопшто да се ангажирам и така натаму. Правец, кај да се движам. Но, од друга страна, фактот дека никогаш во историјата една битка не е одлучила војната или конечниот исход на војната, охрабрува, може би, после извесно затишје сега во моментов на огромното население од граѓаните на Република Македонија и може би го чека погодниот момент кој ќе го каже своето мислење. Тој погоден момент може да бидат и наредните избори доколку се одржат, макар што од друга страна свесен сум дека и со нив може да се манипулира. Обично на Сталин му се препишува, меѓутоа тоа е на некој начин овто правило за било кој автократски и тоталитарен систем. Не е битно како граѓаните гласале, туку битно е кој ги брои гласачките ливчиња. Така што од една страна надежта ја наоѓам во наредните избори, но од друга страна сепак постои таа скепса, бидејќи може да бидат и тие фалсификувани, а дека оваа власт, сегашнава власт, која фактички настала до иде на 27 април, 17-та година е спремна на не само многу манипулации, туку на фалсификати, на непризнавање на постоечките резултати, говори оно што се случи пред десетина дена во собранието. Се гласаше за Законот за јавно обвинителство, не се доби потребниот број на гласови и тие го поништи. Имаме ли гаранција дека утре нема да се јават и да речат го поништуваме? Ги поништуваме изборите, затоа што се јавиле некои неправилности, а запрот да се прикрие неуспехот. Е, професоре, понатаму, го спорите легитимитетот на тоа што се случи на 27 април 2017 година. Ако ја прифатиме таа теза дека е спорен легитимитетот на тоа што се случи на 27 април, а тоа е избирање на новата влада, односно давање манда да биде формирана нова влада, промена на Трајко Велјановски, избор на Тала Џафери, така натаму и така. Значи целата таа постапка што влечи корени од тој нелегитимитет на 27 април, тога све што се случува подосна после 27 април нема фактички легитимитет. Тогаш се е некое Потемкиново село кое е изградено на некои темели од кремвишли или виршли како што сака и што јади. Поранешно премиер. Потемкинови села. Повеќе Потемкинови села. И мислам дека голем дел од граѓаните се свесни за тој факт. И дотоку повеќе ми изненадува пасивноста на опозицијата, воопшто на опозицијата, што наместо цело време да го доведуваше во прашање и легално, и легалитетот, и легитимитетот на постоечката власт, таа се концентрираше на барање на некакви грешки во нивните одлуки, некакви остапки што се направени во однос на ови или оние, наместо главната острица да ја усмери токму кон нелегалноста и нелегитимноста на постоечката власт. Како да имаше дадено согласност на тоа што се случувало. Во прилог да е... што го велите, соправење... како да има дадено согласност. Некои работи се прават со правење, некои се прават со неправење. Овде како да беше една симбиоза на правење и неправење. Ените правеа без легитимитет, другите дава согласност на тоа што е без легитимитет направено. Без акција, без реакција. Некој па се дава согласноста и тука сте во право и на посреден начин. Например,
лидерот на најголемата опозицијска партија вели дека тој е реалист, што значи го признава името Република Северна Македонија, што значи го признава за легално оно што се случи на 17. април 2017 година, но дека секој е направил, ако дојде на власт, да се промени името, т.е. да се коригира договорот со Грција. Т.е. значи го прифаќа тоа како факт и при тоа уште додава, ако собере две третини, нема ја што да собирам две третини од парламентарното мнозинство. Току само тоа треба да го изнесам пред соодветните институции. Јас освесам дека институциите не функционираат како што треба, но треба да се биде упорен.